se ovim putem. Kada i da odime, колку и да сме оддалечени пред нас, секогаш се рефлектираат сликите од детството. Незапирливо ликнуваат спомените поврзани со нам, драги личности и предмети, копнежи, носталгија, сеќавања. Колку повеќе се трупаат годините, толку посилно навираат спомените за комшиите, за Исаро, за Бунаро, за најубавата вода у Штип и Ново село. Во душата на поетесата повторно, дури со поголема силина, блеснуваат незаборавните мигови на безгрижното детство. Зинка Дредовска трага по бескрајните далечини на небото и космосот. Таа заронува во непознати светови и во планински далечини. Планината има голема символика. Во митологијата, космичката планина го представува центарот на светот. Го символизира патот од едно ниво на суштествување кон друго, како и пристапот до боговите, та уште е и убежиште на боговите. Планината символизира постојаност, вечност, тврдост и спокојство. Планинските врвови се поврзуваат со боговите, на сонцето, дождот и гербутевиците. Затоа поетесата добива митска сила. Листјата не ги топирам во лед, не само небото, ми дава патоказ, кога да се движам за да одлетам во моите видуба. Поетските пориви, мислата, ја води поетесата во вечната потрага на сознанието и вечната вистина. Во ноќите без сон, ќе каже поетесата, ти си птица во моите преградки, а птицата е символ на душата, духот, искачување на небото, способност за офтење со боговите или применување во повисок степен на сознание. Жетта за знаење, за стремеж кон висините, за освојување на нови пространства, ја буди желбата кај поетесата да се претвори во птица, што ги шири крилјата и отвара патишта кон нови пространства. Таква желба своевремено имал и Константин Миладинов, кој силно копнел породниот крај, а во еден момент ќе извика «Орелски крилја, как да си метне и наши стрни да си прелетне». Зинка Трендовска се стреми кон поголеми височини, кон поголеми сознанија. Трендовска во своите песни ќе се осврне и на збор, како на нешто свето и светло, моќно и незадржливо. Зборот може се ќе кликне поетесата. Та не ли поетите со зборот талкаат и ткаат прекрасни килими од стихови, не ли мајките ги заспиваат своите деца со волшебните зборови на љубовта и на чиската љубов и грижа. Сепак, за песните најдобро ќе кажат самите песни на Зинка, пишувани со силен, свеж и разбирлив поетски јазик, зачинети со богати стилски изразни средства, песните за Назинка Трендовска пленат со својата убавина, привлечност и со богатата тематска тематика. Иван Коте вели дека книгата поезија Патиштата мој ќе го најде својот пат до срцето на читателот и ќе биде своевиден прилог во богатата ризница на македонската култура, посебно литературата, па затоа наискрено ви ја препорачува да ја прочитате. И уште додава, силно верувам дека Зинка Трендовска наскоро ќе не зарадува со некоја нова објава, оти таа не мирува, постојано трага по нови сознанија и содржини. Нека и е честито. Од Иван Коте. Thank you.
onako za vas pomoći, koja će interpretira poezija od knjigata Batištata Moja. Ove je Suzana. Pročitam del od poezijata od stilizbirkata Batištata Moja od Zinka Trindovska. Сакам да ги упатам моите лични честитки и честитките од сите членки на женската вокална група Сирма, во која што Зинка членуваше многу време и со својот глас принесуваше за нашите убави и квалитетни настави. Нека ти е честите, Зинка, и да ти се множат сите дела. Моќта на зборот. Зборот може да те плени, да те издигне во височини и планини да покрене, во високо јато на птици за да те сведат во твојот бег. Зборот може во река да притече и ливади да навате за да посее плод до ворота. Зборот може да откорне чувство од твоите размисли, да те вивне во небесата и да те овековичи. Со меч во ускавичен да сече. Зборот може се. Убавината на сонот ме опојува, ме опива и мирисот цвеќе изгорнува од мене за да посадам нови леи, да изникнат синолички во новите утра и истиот мирис да ми го раштират во приградката, да го имам во деновите кога се мориш. И повторно ветрот наведува бура од бесконечно што убива, а лисијата замираат во непокорно време и ме тишти мисла за несториното. Може би требаше малку повеќе храброст, кога ги даваш чувствата на дланка некому што не го очекува тоа од тебе. А ти си силен во убавината на сонот свој. Љубовта неповторлива те води и ти го сее патот непрооден, за да го изориш. Но не сам. Кога ќе ги имаш соништата, остварлива љубов ќе нишеш. И рунолист во дланките ќе откидеш. Тоа ќе бидеш ти. Ајде да видиме сега што посакува Зинка. Сакам да сум птица што ги шири кривијата во непрегледни далечини и ми ги отвара пространствата на непознат свет во височини. Да бидам бескрајно море на верување и напори за достигнување на височините од нашите очекувања. Сакам да ги допирам звездите и ми го научам нивниот пат за патување во безграничност. Плодови да сеам во житните болиња, љубов да никне. И пак да ги сонам со ништата, спокој во мислите на рода. Борба. Во овој хаотичен свет, на драснини разигувањата, искорени го немирот и запливај во нови води на крстување, за да го дочекаш по мирниот, по спокоен наплив на најдување, на спокојни мисли и чекови. И живе ја твојата борба! Верување. Зошто деновите изумираат, кога надежта бега во мислите, и зошто постојано ја бараме, невидлива, кревка, изртена во други очи, а ние бевме трагачи на убавината во булки расцветана и требериме наутро пред искрај сонце. А сега сме трагачи на добрина во постојаност, на мирно витисување и спокој во дланките, само изронете и се што чуваш. И пак ќе трагаме заради други утра и нови виделини што треба да дојдат. А надежта, надежта ќе ја поливаме за нови верувања и надаѓања живот што пред. И она што сите ме исполнува, тоа е љубовта. Љубовта ти ги открива висините и пространствата на небесата.
што нема крај. А звездите ти го плетат патот, врудно ли се да изродиш во новите утра? Молни ке дохатам во недоглед и ке ги свиткам во трагањето на патот од незавршена мисла, што ке ме води до невозможното да стигнат бурите во мене и сонцето повторно да ми ги дари лачите во моето сакање. Со љубовта ке сплетам килим од недовршени солишта и огнени искри што светкаат и дзунат во ноките долги, за да се достигнам самата јас, во чекањата и посакувањата и повторно ке го барам ликот на утринската постела. Јас сум моите најдувани. На ваше задоволство ја поканувам авторката Зинка Трендовска да ви ги пренесе емоциите од својата песна Птици во лет. Да ви се опрема. Вечерва специјални гости на Зинка се незините друшки од Порското друштво Славјанка. Најпрво ќе ви ја представам солистката Марија Кирич, која ќе ги изведе музичките номери Гранада и не само му. Имате нешто промена на песната? Good morning.
Thank you.
ova прекрасна вечер ја продолжиме со представување на стихозбирката Патиште. Како што кажа на почетокот, во 2018-та Зика промовира и публицира две стихозбирки. А да не спориме, едната е Патиштата мој, а ова сега наредната што ќе презентираме е со наслов Патишта. Ја поканувам рецензентката Вера Симоска да ви го презентира својот осврт од ова дело. Слове, Вера. Патишта е првата збирка поезија на Зинка Трендовска. И требаше нормално да одим прва со представување, но бидејќи на втората книга требаше да стигне, да оди потоа, малку времеја да ги представуваме работите. Инаку, кога ја пишував рецензијата за незината прва збирка, верував дека ќе има и наредна друга, што се испостави како точно, па еве сега да ја проследим таа рецензија за првите песни, односно за првата збирка на Зинка. Насловена е рецензијата како поетски немир. Предна се првенчето на почитуваната Зинка Трендовска како поетеса. Тоа е збирката песни насловена како Патиштата. Воздипата животна прашина, но појавената поетеса освоила собствено парче небо од целокупното поетско небо на македонскиот јазик. Незините песни летаат веќе таму горе и се достапни за секое уво и око. Поетскиот немир е сериозна работа и кога тогаш си го зафаќа својот простор. Така Зинка Трендовска, не можејќи веќе да го задржува тој поетски немир, конечно го дозволи да продре и да се смири на страниците од збирката пред вас или веќе во вашите раце. Збирката е поделена на пет поетски целини. Лисијата есенски одамна се изгазени, нивната сончевина се изгуби, додека трагав по непознатото. Се првите стихови од првата песна, од првата поетска целина која носи наслов како и самата збирка Патиштата. Има мало несогласување со авторот поет, зашто сметам дека сета изгубена сончевина од есенските лисија, некогаш зелени и сјајни, сега повторно заблеснуваат во стиховите на оваа поезија. Се чини авторката, сиот сјај на животот сака да го задржи и успева во тоа создавајќи го ги новите и собирајќи ги старите песни. Помирисај го цветот и додај му вода да живее во миговите на твоите желби. Е пораката, извлечена од целото лично искуство, што се истакнува во втората песна «Нашиот пат». Убавината на мирисливиот свет е есенцијата на животот, што заедно со љубовта е сета и единствена смисла на животот. Појди по патеката, ке соопшти поетесата, како неминовност на крајот од песната «Појди» и желбина видели на донесени, е стихот кој го изразува на трешниот немир, проектиран во предвидливата имена на поетската душа, а и припаѓа на песната «Далечина». Втората поетска целина насловена е како реката. Реката е лајт мотив кој се користи да се кажат многу нешта за животот. Во едноречно живење е стих кој не подсетува дека, како во река, се слива сето искуство во животот. Сите добри и лоши настани, сите тажни и радосни доживувања, сите спокојни и разбранувани дишења на една кревка човечка душа, и сите тие нешто оставаат рага, водит на искуства, кои како притоки се влеваат во речната животна матрица, во протечната вода која измива и оплеменува се. Покрај бреговите, нашата поетеса изнавлја сила и болк и булки и рози да плете. И тоа е стих од истоимената песна, од кој што се раѓа несогладливиот оптимизам што се пренесува и на читателот. Се случува поетесата да посака да се мурме во непознатото дно од реката и ќе рече, ќе посакува пепелутки, волет да ме погријат, за да останам во длабините речни. Размислувањата за минливоста и постојаноста
се едни од неизбежните соодазливи недоумици на човечкиот ум. Па така, нашата поетеса со длабока, но олеснителна воздишка ќе прифати дека минливоста и припаѓа на материјалниот свет. Парче небо шумоли во врви обесено. И поета така констатација веднаш, во истиот миг на тоа соочување на поетесата и се открива тајната на невидливиот вечен живот што поетесата неочекувано го осоздава по испевање, па испева. Ќе го дофатам синото небо со многу звезди, зашто надежта ја има убавината близу. Сето искуство, преточено и пренесено со стихови, што го допираат читателот и на моменти заблеснуваат со силен и впечатлив поетски набој, се заработени, како што вели еден од стиховите, добиени и зачувани од еден бол сплетен од огани. Последниот стих од песната во исчекување. А не знам дали моето утре иде, затоа исчекувам во верба. На кридата на вербата плови љубовта, убавината, копнеж од страста, надежта. Ќе го посеам виорот на љубов меѓу два плота. За да ти минувам, кога ќе ме бараш, ќе рече на следето од песната Европејана, нашата Зинка. А простувањето е билето за следење на постојаност, вечност. Мојот бол им простува. Растат во мене и возвишеност носам во мислите. Ова е од песната Простување. Оваа поетска целина завршува со песната Убавина. Убав завршеток, но завршеток кој отвара простор за нов почеток. Убавината за Зинка Трендовска е оправданото вечно постоење кое, како неа, така и сите нас не создава и оформува како човечки битија. Немир е третата поетска целина во кој сите 12 песни се длабоко рефлексивни. Тие ја открива тајната како се родила поетесата. Овие песни се израз на целосно предавање на доживувањето од привирањето во душата, па така само добар, прецизен и вистински стих може да ја смири душевната бура. Има стихови кои поетесата ги ниже како ситен пес. Така никогаш случајно не се раѓа поетот, особено не поетесата. Емоциите се длабоки, па Зинка во нејзин ги праша. Кои ли птици ми го расширија сводот? Ме разтоска меѓу звездите, за потоа да констатира во ноќ без звезди, мојата ноќ така често умира, а отпресок на звезди имам во утробата. Но убаво и истинито, во утробата човекот го носи не небото, туку небесата и звездите. Такво нешто може да испее на вистина вистински поет. На враќање на мотивот изгубено и на наслов на една кратка поема, е само потврда дека искуството на брамовите кои ја носат човечката душа горе-долу, е само потврда дека таа, човечката душа е во постојано трагање по живот и спокоја. И во таа потрага неретко секој од нас го повикува или го довикува на Бога. Молитва до Тебе, Боже, да истрам во трпението, велат стиховите. Ке заклучи, смирувајќи го поетскиот нем во себе, поетесата. Предпоследната целина е насловена како љубов. Голема љубов на Зинка Трендовска е музиката. Та е хорски пејач што цени и на нас. Така преку музиката Зинка сите други варианти и изблици на љубовта и убавината ги препознала и доживува. Тоа е љубовта кон родителите, кон своето дете, кон любениот, кон другарката, кон ближните, кон татковината и родниот кран, кон животот воопшто. Така, последната поетска целина е израз на едно родолубие, љубов кон предците, сеќавање кон родителите. Тоа се веќе помалку заборавени вредности во наше воспоменение, па затоа и заради се останато заклучено во оваа рецензија, поезијата на ново појавената поетеса под нашето поетско небо, топло ја препорачувам за читање. Не се надевам, туку верувам дека поетскиот немир до прва ќе се смирува во нивните дела на авторката Зинка. Благодарам, Вера. А сега поетесата Лидија Лучко-Јеремич во улога на артист ќе ја представи поезијата на стихозбирката Патишта. Повели, Лидија. Добро ви вечер од мене, љубеници на пишаниот збор.
Sretna sam što sme večeva zajedno. Pošlo je prekrasan, bogat opus što mi podade naša terica Zemlja. Ja se mi pretičam stihovi teko što se od tvoj del. Razmislovanja na majka mi. Odev mi stragite na noćta. За последен миг да ги соберам живците, не една неизлечива натаженост. Да се сронам и солците на една суздадена несреќа. Улекато нити на дното од неочекувани размисливања. Верував во тебе, мислев на тебе, о мајко, и се надевав дека ширината на твоите плети повторно ќе ме собере из своите дзидини. Очите ме болеа, во ушите ми цунеше, солзи ми измиван из косата, дланките, поројте мисли што не запирливо навира, како вулкан избурнуват во редица зборови, чи навреди ме печеа, ми ги бодеа очите. Моев, запрошли ли не, нешто повеќе од тоа, во чи писа ги моите немокни раце беа далеку, да додирнат искраците на нивното разлюбување. Сумо в предели. Ох. Или места, чи извори блеска ни ширината на својата осветленост. И повторно, парах на смехката, на бледото лице. А кога белилото на ноќта се изли со своите сенки, мајка ми долго и трината бедеш. И барам љубов да сплетам во липи изникнати во твоите очи. И чекам, чекам да ми дојдеш со нови утра. Да не чмае мислењето твое и моје. Нови денови да посадам во дрвото на љубов. Што ти го барам во очите, а ќе барам и повторно ќе барам и чекам да ми донесеш топлина во мислите, во утрината на посакување, за да сјајат очите. Зошто јас сум тука, ти ја допирам топлината, и зелени гранки на липа разиграни во твоите дланки, за да постоиш во мислите денес и утре и секогаш. Разчекор, во мислите ми доаѓаат зборови, се препелка, движа, се тркала во утробата. Чиниш ке ми ја испонат мислата на поминување. И пак ке има недоумици, ке биде
Imam li istata jas? Vremenja nemirni, želbi rastrgnati neorganizirani. Ke možem li da stignem v očekuvanjata, bez zarodiš na novim posrkuvanja? Ке те створам ли барнувања во нови јатки на минувања, во расчекот со секој дневието? Остануват мислите недоречени, посакувања ненадојдени, а се ртат во утробата и нови размислувања, на старите и нови спигнувања. Што треба или не, да ги има, ќе побарам расплет на овој расчекој, за да ја создадам новата јас. Pojdi po patu, neizvesnost što nosi, i čekaj zorata da pukne so novi lači i sončeli. I bari go cveto, što treba da isikne ljubov da ti dari, i svetlinata na noćta da ja skrije. Баре, може би утрата ќе ми донесат сите цветови што ќе надојдат и широки патеки на галеби во лет, ќе ти струјат во мислите, љубавината ќе плени во нов расчекор што било, поминало и ќе биде. Но, во ново руво и нови мисли, на мајски цветови во изникнување, буди, па ти хвала. Реката за која зборуваше нашата песна, рецензентка. Ја движам раката во мислите и чекорам по притоките на мринат заборам. А сакам да трае во деновите што идат и булки рози да плетам по течението. Се заминав во невреме, за да ја скротам тагата и нови патишта да отвора во мислите. Очите да ми ги покријат, булки набрани во надежни денови, и ќе одам по реката, ќе го дознам течението, нови мисли да изродат, спокојно минување. И последната во овој дел на ден вечерва, нашиот пат. Испружи ги дланките и посакај любов. И изрти во мислите и ќе тлеја како свеќа, што ќе чувам да не сгасне. Помили се го цветот и тоде го вода, да живе во миговите на твоите желби. И оди во утрешнината нови нишки да засадиш. Утрата ќе изронат во ново руво твоите мисли, дланките ќе се отворат
и ќе го дочека твојот руновис, што го кретиш и пак ќе го изодиме патот. А очекувањето ќе патуваат и ќе одат во нашите размисли. Ќе го посрам нашиот пат. Дојди, ова е мој додатък. Дојди, благодарам. А сега повторно ја поканувам авторката која ќе види преточи своите емоции од веденце Трај песни, песната «Очекување» и песната «Патишта», по која што и самата стихова збирка е насложена. Повели Зика. Имат некоја борба со самата себе, во однос на чувствата, во однос на тоа што ја очекувам, во однос на желбите што ги имам, верувањето, очекувањето, размислувањето и сето тоа, така што сето тоа се пробе да го преточам во песна. Ова песна го разчекување ја напишав 2010 година, стоеше пигната во некоја фиолка таму и ја открив, ја најдов и повторно се вратив на истина. Очекување. Луѓе, тоа е јак и жилав бол да седиш над брегот од нечија река и да се обидуваш да ги навлаш низ дланките во струењата на низините очи. Уште пострашно е пак како лежиш на дното од она длабока јама и знаеш, пламенот змии зеленикави не ги лиже твоите сенки низ висината на твојот стоп. Ги чекував птиците да ме одвлечат од хоризонтот на бледилата, зашто не знаев каде ли ќе можам. На која ли дланка ќе успеам да ја воврам в црвететата маска тогаш, кога ќе бегам во вртловот на болните здивој. Реката пресуша. Црните извори одеа во страх и болност, кога ги допрев засушените гранки. Морето ми ги отвлече косите, додека го изминав нивниот испотен лач и очите со изгружени раце падна на тлото од еден сплетен бол од ока. Постојано патувам и постојано размислувам на тие патишта по кој пат треба да тргнам. Дали да се вратам назад или треба нешто ново да открием. Патиштата. Патиштата не проодни, не разгазени ги одам и можам ли да ги изодам. Јас и моите мечти и очекувања. А крајот го нема и подобро да изчекувам. Тога желбите се побројни, ми се плеткат во размисли, ме следат и ме убедуваат да побрзам во одминување на надојдени новости. Лисијата есенски одамна се изгазени, нината сончевина се изгуби додека трагав по непознатото. Ми остана патиштата да ги изодам. Thank you.
Се надевам дека уживавте во оваа поетска вечер на Зинка Третовска и ќе понесете со себе духовно богатство, обековечено во овие 200 госберки.